Универзитет Свети Климент Охридски, Битола. uklo.edu.mk. За универзитетот отворено. Почитувани слушатели, вие сте со програмата на Универзитетското радио Укло ФМ Битола, радио на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола, а ова е новото издание на емисијата за Универзитетот отворено. Денеска наша и секако ваша гостинка Наташа Петрова Поповски, советник за настава и обезбедување квалитет на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола, а во оваа прилика ќе ја најавам и како кораководител на работниот пакет 3 од Универзитетската алијанса Colors на Укло. Добар ден и добре дојдовте во програмата на Укло ФМ Битола. Добар ден и уште на почетокот да го изразам огромното задоволство што денеска сум гостинка на Универзитетското радио Укло ФМ, затоа што ова радио е точно она што му треба на универзитетот за поголема транспарентност и информираност не само на студентите, туку и на пошироката јавност за она што значи работење на универзитетот и различните активности кои што се случуваат на нашата институција. Токму за тоа сте денеска наша гостинка, да кажеме, поточно да кажете за нешто што се случуваше на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола. Во нашите информативни емисии веќе информиравме дека од 11 до 12 септември Укло беше домаќин на 9-тиот состанок на ректорскиот форум на Југоисточна Европа и Западен Балкан, одлично организиран настан, барем така рекоа и гостите, организаторите, а нашиот универзитет се јави како домаќин на овој настан во соорганизација со Европските универзитетски алијанси Colors, ЮФЕ и Еутопија. Во рамките на тие 2 дена, што би се рекло официјална агенда по која што одеа представниците од универзитетите членки на овој форум, Универзитетот Свети Климент Охридски спроведе или реализираше уште 2 дополнителни активности врзани со Colors, универзитетска алијанса европска во која што Укло е нели член од ова 2024 година. Тоа беше промоцијата на CoSpace-от или колаборативниот простор на Укло Colors, што се случуваше на Широксока, каде додека траеше форумот. А на 13 септември се реализираше едно теренско истражување на тема туризам, како активност на работниот пакет 3 од Укло Colors, настан што се реализира на Факултетот за туризам и гостителство во Охрид, но исто така, освен членови нели, кои што беа вклучени во овој пакет од Colors, беа присутни и представници од форумот на ректори. Па еве добро би било нели да информираме јавноста за што всушност се работеше, што се случуваше, како помина и тој настан. Може би на почеток да појасните што всушност работи работниот пакет 3 од Укло Colors. Да. Само малце ќе се вратам на вашето објаснување или најава за оваа активност. Всушност оваа активност беше третиот ден. Значи, ја збогативме содржински, ја збогативме понудата од ректорскиот форум со уште еден дополнителен трет ден, кога се случуваше ова теренско истражување, наменето за културниот туризам, заштитата на наследството и гастрономијата. И секако работниот дел од оваа активност беше наменет за представниците од работниот пакет 3 во рамки на Универзитетската алијанса Colors. Меѓутоа, оние така наречени позабавни елементи беа понудени и во нив уживаа секако и присутните кои што претходно учествуваа на ректорскиот форум претходните 2 дена на оваа активност. Инаку, општо, за тоа што представува работниот пакет 3 на Универзитетската алијанса Colors, можам да кажам дека непристрасно, меѓутоа можам да кажам дека тоа е баш оној содржински елемент на алијансата Colors, затоа што овој работен пакет се однесува на образованието и не случајно во првите 2 години овој пакет е насочен кон отворено образование, open education, а потоа наредните 2 години се дефокусира и се насочува кон challenge-based education, односно образование насочено со предизвици. Тоа што се случува во работниот пакет 3,
тоа што треба да се и веќе се работи на активности како што се организација на летни школи, концепирање на така наречени micro-credentials или микросертификати. Малце да објаснам за пошироката јавност, всушност кај нас тоа се оние курсеви за доживотно учење, за кои што се мора да се добиваат сертификати. Потоа вакви теренски истражувања или field studies. Исто така во овој пакет се поместени и практиканските активности, internship programs, и сите оние активности кои што значат всушност настава во рамки на еден универзитет. Така што имаме исто така можности за креирање на двојни дипломи, студиски програми кои што водат до двојни дипломи. Моментално сме во процес на преговарање, затоа што сепак во рамки на секоја држава националните законодавства се различни во однос на оваа материја и треба одредени прилагодувања додека да дојдеме до некои заеднички решенија кои што значат многу продлабочена соработка со останатите 8 универзитети кои што се во рамки на алијансата Colors. Од се ова наведено може да се заклучи дека всушност работниот пакет 3 е оној пакет кој што дава најмногу можности за студентите и е насочен буквално кон студентите, но и за пошироката јавност што ќе сака да ги користи услугите кои што ќе бидат креирани од страна на нашиот универзитет во соработка со другите европски универзитети. Пред се, кога го велам ова, мислам за тие курсеви за доживотно учење, затоа што се останато е всушност за студентите. Рековте дека една дел од активностите нели што ќе ги реализирате и веќе започнавте со подготовки, тоа се организирањето на летните школи, овие курсеви кои што ги кажувате, што сигурно нема да бидат наменети само за студентите, туку и за повозрастната популација. Докаде се подготовките и колку студентите се заинтересирани или се информирани дека ќе може да ги користат и овие услуги преку Colors? Со оглед на тоа што се уште сме на почеток на активностите, има дели активности кои што ги реализиравме, меѓутоа ги реализиравме затоа што беа едноставни за реализирање, искрено, како што е ова теренско истражување, кое што не бара прилагодување на национални законодавства, не бара некои продлабочени дискусии и разговори и прилагодувања со останатите партнери, едноставно течат нормално работите и со забрзано темпо. Сите останати активности кои што се многу покомплексни, како што се тие студиски програми за двојни дипломи и микросертификати и практиканска работа и така натаму, се во почетна фаза. Овие денови имаме интензивирана комуникација, посебно околу овие двојни дипломи. Го искористивме и присуството на ректорот од Полска, професорот Јануш Капушнијак, кој што изрази спремност да се договараме за двојни дипломи на трет циклус студии, затоа што станавме свесни дека имаме проблем со европските универзитети за прв и втор циклус студии, затоа што нивната структура на образование на прв и втор циклус студии е 3+2 години, додека ние се вративме на она вообичаена, која што си ја знаевме, 4+1 година и не можеме да се договориме од структурата која што е разлика од една година е многу голема. Не можеме тоа така да го надминеме и едноставно можеме всушност да преговараме сега за двојни дипломи само на трет циклус студии и евентуално ако најдеме некоја магистерска програма кај европските универзитети која што би траела една година. Само така можеме да се прилагодуваме. Веднаш кога ќе имаме конкретни резултати, нашите студенти ќе бидат информирани за таа можност. Меѓутоа, сега не сакам да зборувам, не сакам да најавувам и да давам некоја лажна надеж. Сепак треба да имаме нешто конкретно, за да можеме потоа да ја пласираме информацијата како конкретна и завршена до студентите, па да очекуваме нивни пројавување на нивни интерес.
Исто така, многу забрзано течат преговорите и многу лесно исто така течат преговорите за организација на летна школа. Летната школа е закажана за една година од сега, значи е закажана за септември 2025 година и тоа третата недела. За неја можам да кажам дека исто така како ова теренско истражување за кое што подоцна ќе зборуваме малку повеќе, ќе биде фокусирано на културниот туризам и заштитата на културното наследство и во главно тоа сега го правиме главно во организација со Универзитетот Ферара во Италија и го правиме како follow-up на нивна летна школа која што пак ќе се случува на пролет во 2025 година, меѓутоа нивната летна школа пак е насочена за повеќе за туризмот кој што е инициран од природните богатства и заштитата на природното богатство. Најдовме заеднички интерес поради тоа што регионот на Емилија Ромања, еден дел во Италија, е исто така заштитен со УНЕСКО, како што пак кај нас е случајот со Охрид. И точно, нивниот заштитен регион во Емилија Ромања со УНЕСКО поради природното богатство, а нашиот регион е заштитен и поради природното и поради културното богатство. Деновиве исто така за организацијата на оваа летна школа изразија подготвеност да учествуваат исто како коорганизатори и Универзитетот во Осијек од Хрватска и од Универзитетот од Падерборн, Германија, со тоа што отворена е вратата за сите останати универзитети. 9 универзитети сме во рамки на Colors Алијансата и можам да кажам дека директните средби, а не средбите кои што вообичаено ги имаме онлайн, се многу по-продуктивни и по-ефикасни, затоа што кога почна организирањето на оваа летна школа, буквално бевме само ние двата универзитети вклучени од Италија и од Македонија, а после средбата која што ја имавме минатата недела во Ферара, Италија, интерес и тоа голем интерес изразија да се вклучат и другите универзитети, што не беше случај претходно кога се среќававме само на онлайн средби. Да, видите ли дека сепак има време додека се договорат сите деталиеве конкретно околу летните школи, но ова е добро како најава една за студентите да размислуваат и оние кои што ќе бидат заинтересирани да се пријават за учество, но за тоа дополнително кога ќе дојде времето за нив. Значи, на овие летни школи ќе има студенти од сите членки на Европската универзитетска алијанса Colors, вклучувајќи ги студентите на УКЛА, па еве како можност да искористат оние кои што ќе сакаат. Ќе направиме сега една музичка пауза, па ќе го продолжиме разговорот. Почитувани, останете заедно со нас на 90,8, ќе слушнете и други интересни работи. Лажни наследки, улиците се преполни со некои чудни ликови, а ти наивна и искрена по овој полусвет. Мислиш сите цвекиња во пупка кријат цвет. Ела погледни во себе само, за плачење ти треба рамо. Времето ти чука тика така, немој ела, не си прави вака. Ела, ела, душа врела, мирисаш на радост цела, храбра си, но знај дека светот не е рај. Ела, ела, розо бела, се уште ти не си зрела за овој чуден свет кој не вреди ни пари пет. Ајде, ела, застани, не врти се во круг. Сите твои проблеми ги крои некој друг. Секој може секому стон да продаде. Дали поскапо и лефтино, тоа ништо вредно не, не. Ела погледни во себе само, за плачење ти треба рамо. Времето ти чука тика така, немој ела, не си прави вака. Ела, ела, душа врела, мирисаш на радост цела, храбра си, но знај
ti treba ramo, времето ти чука тика така. Nemoj ela, ne si pravi vaka. Ela, ela, duša vrela, mirisaš na radost cela. Hrabra si, no znaj, дека светот не е рај. Ела, ела, розо бела, се уште ти не си зрела за овој чуден свет, кој не вреди ни пари пе. Ела, ела, душа врела, се уште ти не си зрела за овој чуден свет, кој не вреди ни пари пе. И еве неповторно во програмата на Универзитетското радио UKLO FM Битола ве подсетувам ја следите емисијата за Универзитетот отворено, а наша денешна гостика доктор Наташа Петрова Поповски, советник за настава и обезбедување квалитет на UKLO. Ја најавивме како кораководител на работниот пакет 3 од Универзитетската алијанса Colors на UKLO. Претходно зборувавте за она што значат активности во работниот пакет 3 на UKLO Colors и воопшто на Colors, нели? Кажавте дека дел од активностите кои што се опфатени во вашиот работен пакет се реализираат многу полезно, за разлика од некои што се покомплексни, како добивањето на двојна диплома. Но со оглед на тоа што сме веќе на почеток, уште на почеток би рекле, првата година се уште не е помината од формирањето на Алијансата Colors, веројатно ќе се најдат начини да се надминат сите потешкоти, еве да ги кажеме како предизвици, кои што ќе стојат не само пред UKLO, туку и пред останатите универзитети. Едно од работите за кои што велите дека може да се реализираат полесно, тоа е теренското истражување. Веќе UKLO го направи првиот чекор конкретно за тоа на 13 септември на Факултетот за туризам и гостителство во Охрид, кажавме, беше теренското истражување на тема туризам. Присутни 20 учесници, истражувачи, професори, студенти од ред циклус студии, представници од локалните власти, професионалци од реалниот сектор и секако учесници од 9-тиот ректорски форум на Југоисточна Европа и Западен Балкан. Како помина? Еве, пред да ни кажете во детали што се случуваше. Па, ако дадам моја оценка, сега би била субјективна, меѓутоа, судејќи по фидбекот кој што го добивме од присутните, ова активност беше организирана на многу високо ниво и беше точно организирана онака како што бараат критериумите кои што го дефинираат поимот теренско истражување, односно што тоа значи теренско истражување. Во рамки на Алијансата, значи јас ќе се послужам со дефиницијата од рамки на Алијансата, затоа што ние мора да се држиме во тој формат. Теренското истражување е всушност истражување на терен, кое што го реализира група помеѓу 10 и 20 учесници. Ние го имавме максималниот број на учесници, и ако имаше простор можевме да имаме и повеќе, меѓутоа максималниот број е 20 учесници според Colors алијансата. Значи го реализираат меѓу 10 и 20 учесници кои што се состојат, односно тоа е група од професори, истражувачи, студенти и представници од реален сектор, а кои што дискутираат за одреден приоритет кој што е претходно идентификуван од стратегија за паметен развој на регионот. Во нашата стратегија за паметен развој на регионот, туризмот е трансферзален приоритет, односно хоризонтален, затоа што се смета дека туризмот ги тангира и останатите идентификувани приоритети со стратегијата. Морам да напоменам дека сите активности во рамки на работен пакет 3, а верувам дека и во рамки на останатите пакети од Colors алијансата, треба да се фокусираат, да гравитираат околу идентификуваните приоритети за регионален развој. Кога ние почнувавме со работа на работниот пакет 3, сите универзитети бевме задолжени да дадеме листа на приоритетите кои што се значајни за нашите региони. Од таа листа треба да се најдат заеднички елементи со останатите универзитети. Произлезе дека туризмот е приоритет скоро во сите 9 региони или 9 универзитети.
Така да, поради тоа е избран туризмот како фокусна идеја околу која што се организира ова теренско истражување, ќе се организира и летната школа. Секако овај приоритет ќе најде свое место и при концепирање на микросертификатите, а исто така и студентите кои што ќе биде отворен повикот за практиканство или за internship projects, дел од нив секако ќе мора да бидат да се занимаваат со овој приоритет, односно со туризмот. Инаку да, ова беше второ теренско истражување кое што го реализира нашиот универзитет и всушност со ова второ теренско истражување ние за оваа активност ја финишираме или сметаме дека е завршена оваа активност за 2 години. Затоа што според проектот или Colors Алијансата, секој универзитет треба да организира минимум 2 теренски истражувања во првите 2 години. Ние тоа го направивме. Првото теренско истражување беше реализирано во пролетта, во мај оваа година, а второто го реализиравме сега во петокот на 13. Првото теренско истражување беше фокусирано на инклузивноста, посебно за деца со пречки во развој. Меѓутоа, инклузивноста беше како приоритет за кој што дискутираја наши представници од нашиот универзитет и од реалниот сектор и студенти и представници од Универзитетот Кристијанштад. А додека овој пат имавме поголема вклученост за темата туризам, имавме поголема вклученост од нашите партнери, така да имавме покрај представници од нашиот универзитет и нормално представници од реалниот сектор кои што гравитираат во Охрид. Имавме представници од Универзитетот Падерборн, од Германија, од Универзитетот Осијек, од Хрватска и од Универзитетот во Полска. Како беше поделено теренското истражување? Неколку дела беа тука. Теренско истражување всушност во како тоа јас го сваќам е всушност тоа што се случува на терен. А тоа што се случува на терен не можете да го доловите ако вие не ја доловите првин праксата. Праксата е тоа што се случува на терен. Па така го концепиравме ова теренско истражување со 2 практични елементи: теорија во пракса. Првиот елемент беше туристичката тура која што му ја понудивме на учесниците. Пред да биде тој дел од дискусија и заклучоци, да видат присутните на терен што се нуди Охрид како област заштитена од УНЕСКО, кои се културни елементи ги нуди, меѓутоа и со што се соочува. Затоа што не се само убавините што треба да се разговараат, уште повеќе треба да се разговараат проблемите и предизвиците во областа. Тоа беше едното практично искуство кое што му се понуди, а второто практично искуство исто така како атрактивен фактор во туризмот и како фактор кој што дава обележје на една национална култура е гастрономската понуда. Па така имавме и теорија во пракса, каде студентите од студиската програма гастрономија, заедно под менторство на професорот Климент Наумов, подготвија национални специјалитети, кои што потоа учесниците имаја можност да ги вкусат, меѓутоа и не само да ги вкусат, туку и да дискутираат колку тоа е значајно за да се представи една култура. И колкава има атрактивна вредност гастрономијата кога станува збор за туристичка понуда на еден регион, на една земја или еден град, една област. Помеѓу овие 2 практични дела имавме дел кој што беше наменет за дискусија. Дискутантите дискутираја секој за својот регион, што значи туризмот кај нас во Македонија, што значи туризмот во Германија, што значи во Полска, што значи во Хрватска, со кои проблеми се соочуваат. И еден од главните заклучоци поради тоа што во дискусијата беа вклучени 4 универзитети, односно 4 региони, беше дека
И покрај тоа што туризмот различно може би има разлики, и тоа може би и суштински разлики од регион во регион или од град во град, сепак има елементи кои што се поврзувачки, посебно во однос на проблемите и предизвиците со кои што се соочува секој регион. За останатите заклучоци и дискусиите подетелно во третиот дел од разговорот, ќе ги замолам слушателите да останат и понатаму заедно со нас. Бакни ме за крај, штом ке си одиш. Бакни ме да знам дека ке одиш. Се ми зема, се ми скина, пола младост, сета сила. Бакни ме да знам дека не се враќаш и да не те видам никогаш. Нема да падам, не, научив да сакам со тебе и да мразам. Имам крилја, само пушти ме да летам високо. Бакни ме за крај и не се враќај. Сега сигурно чекорам сама до крај. Ти посакувам среќа и храброст. Штом те снема, се смени. Сега знам за се си крив. Се едно ми е, дал ке си мртов или жив. И да не те видам никогаш, нема да падам, не, научив да сакам со тебе и да мразам. Имам крилја, само пушти ме да летам високо. Бакни ме за крај и не се враќај. Бакни ме за крај, бакни ме за крај, бакни ме за крај и не се враќај. Бакни ме за крај, бакни ме за крај, бакни ме за крај и не се враќај. И да не те видам никогаш, нема да падам, не, научив да сакам со тебе и да мразам. Имам крилја, само пушти ме да летам високо. Бакни ме за крај и не се враќај. И еве повторно назад, рековме во завршниот дел од емисијата за Универзитетот отворено. Разговараме со доктор Наташа Петрова Поповски, кој раководител на работниот пакет 3 од Универзитетската алијанса Colors на УКЛА. Кажавте како го поделивте теренското истражување на тема туризам, нели, она прошетка низ градот, посета на културно-историските споменици, она што значи гастрономија, вкусување на храната која што подготвија студентите од Факултетот за туризам и гостителство во Охрид од студиската програма гастрономија. Но кажавте и дека дискусијата што беше меѓу едното и другото на некој начин се поклопи. Или да речеме дека одредени работи се исти како во Македонија или кај нас, во Охрид, во Полска, во Хрватска, во Германија. Какви се искуствата во овие региони или на овие универзитети и истражувачите, што го имат забележано, а како е кај нас? Што е заедничко и во кој правец треба да се движат работите? И колку универзитетите ве можат да помогнат? Тоа што е значајно за сите региони е заклучокот дека во конципирањето на националните стратегии за развој на туризмот неизоставно мора да се вклучи и академската фела. Затоа што академската фила е онаа која што може да даде адекватни резултати, претходно анализи, а потоа резултати на тие анализи, кои што ќе бидат научно конципирани
и врз основа на кои што потоа ќе се градат тие стратегии за развој. Не може случајно или стихино да се прави една национална стратегија и тоа е основниот заклучок од дискусијата за сите кои што важи буквално за сите и вклучени и не вклучени партнери во оваа дискусија, затоа што 4 региони всушност или 4 универзитети беа вклучени. Меѓутоа веруваме дека секаде е исто. Таму каде што треба државата пак да се вклучи, како заклучок е неминовно грижата за културното наследство. Затоа што и покрај тоа што академијата ќе каже дека културното наследство мора да се заштити, државата е таа која што тоа треба да го направи. И тоа важи за секаде. Не само кај нас. Сега, модалитетите, разликите помеѓу регион и регион е колку државата се има вклучено во овој процес. Колку вложува, колку институции и кои институции се грижат за културното наследство. И не само за културното наследство, овде спаѓавајќи и природното богатство. Тоа е во однос на тоа што се разликуваме и можам да кажам дека има големи разлики за тоа колку кај нас се прави за заштита на културното наследство или, например, колку тоа се прави во Емилија Ромања, регионот, например, во Италија. Нормално дека најмногу се фокусиравме околу тоа што значи туризмот во нашиот регион и покрај тоа што потоа се дискутираше од различни аспекти, од различни институции, меѓутоа секако ние ја искористивме приликата за прикажување на состојбите кај нас. И најмногу дискусијата и презентациите се движеа за тоа што значи туризмот кај нас, колку е доходовна, колку е атрактивна оваа дејност. И исто така се направи споредба со некои останати други дејности. Имаше презентација од професорот Александар Трајков колку вложувањето или колку внесот или вложувањето input-output има туризмот, а колку има туризмот општо, колку има културниот туризам, кои се структури туристи кои што претежно го посетуваат нашиот туристички регион или Охрид. Потоа исто така се фокусиравме и на културниот туризам како двигател на економскиот раст, но и синергијата помеѓу туризмот и заштитата на културното наследство. И секако значаен дел и дискусијата околу тоа колку е голема улогата на гастрономијата за подобрувањето на туристичкото искуство кое што го имаат посетителите на нашата земја генерално, затоа што гастрономијата секако не е само карактеристична за Охрид, туку е национално обележје. Оваа прилика сметам дека не само што беше корисна и беше активност во рамки на Алијансата Колорс, туку беше можна и корисна и од аспект на Македонија, на нашата држава, затоа што посебно, што беше интересно, беше презентацијата на господинот Горан Патчев од Музеј за заштита на културно наследство, која што навистина продлабочено беше прикажано што се значи Охрид, меѓутоа и со што се Охрид се соочува и што се треба дополнително да се направи доколку сакаме Охрид се уште да остане под капата на заштита на УНЕСКО, а тоа е и моментално па и наназад неколку години горлива тема за нашата држава, затоа што постојано сме подложни на информациите дека се приближуваме кон таа ризична линија Охрид да го и Охридскиот регион да го загуби тој статус поради негрижата за културното и природното наследство. И тоа не е само карактеристично за Охрид,
Ете и за мене куриозитет, не е само Охрид, туку и околината на Охрид, и Струга, и Дебарца, кои што спаѓаат во тој регион кој што е заштитен од УНЕСКО. Како активност, рековте, се заврши успешно, се постигнаат целите, заклучоците се веќе напишани, средени, доставени онаму каде што треба, или тоа ќе го направите во периодот што следи. Како и да е, како активност успеавте да ги соберете сите луѓе на едно место и уште поважно што тука беа и представници од останатите членки на Универзитетската алијанса Colors, и тие да можат да ги кажат нивните согледувања, нивните истражувања, да видат како е тука кај нас на терен, или и теренско истражување, но ако, рековте, културниот туризам е една од гранките кои што оди во прилог на развојот на туризмот, ова би било и на некој начин научен туризам, со оглед на тоа што голем број научни работници, не само од кај нас, од Македонија, туку и пошироко беа присутни во Охрид и работеа заедно. Да, секако. Затоа велам дека оваа активност има мултипликативен ефект. Има ефект, има влијание и на нашите професори и истражувачи и на студенти, затоа што кажа ви претходно дека во таа група од трет циклус студии и тројца студенти, еден од тие студенти или една беше всушност и туристичкиот водич на групата, значи студенти кои што активно се занимаваат со истражувања во полето на туризмот и активно се вклучија секако во дискусијата со нивните согледувања, со нивните истражувања. Значи имаме влијание на институционално ниво, имаме влијание на регионално ниво, Охрид како регион, како туристички регион, веќе кажав дека представници од реалниот сектор кои што имаја презентации на тоа што го работат и на тоа што се случува на терен, на државно ниво секако, затоа што се зборуваше за конципирање на стратегии за развој во туризмот и на тоа што се е потребно, меѓутоа и секако тој ефект кој што го имаме во рамки на алијансата, нескромно ќе кажам дека тоа е во рамки на европско ниво, затоа што се 9 европски универзитети. Значи, активностите кои што ги организира универзитетот мора да ги гледаме не само од аспект на нашето локално обкружување, туку мора да се гледа на универзитетот како фактор за регионален развој и како институција која што може да ги пренесе искуствата, успешните европски искуства, затоа што со сите вакви активности во кои што се вклучени партнери од европски земји, всушност универзитетот добива знаења, добива искуства, добива вештини кои што понатаму може да ги имплементира, односно да ги пренесе на имплементирачите потоа на политиките на државно ниво. Се надевам дека и во иднина и со останатите активности ќе имаме вакви резултати, успешно ќе ги реализираме. Од друга страна, исто така, не само универзитетот што презема европски искуства, туку можам да кажам дека и исто така се наоѓа и во обратната насока. Дава и свој придонес во работата на Универзитетската алијанса, поради тоа што има доста добри примери и практики кои што и ние можеме да ги пренесеме на останатите универзитети. Тука ќе се вратам назад на активностите кои што исто така се во рамки не само теренското истражување, во однос на микросертификатите, од тоа што работиме и од тоа што разговараме. Сите партнери во алијансата се согласни дека нашиот универзитет е најнапреден во однос на конципирањето и реализацијата на микросертификатите. Со што е тоа така? Ние имаме долгогодишно искуство на давање и организација и реализација на тие курсеви за доживотно учење кои што се сертифицирани. Такви курсеви сертификати, курсеви лиценци дава Факултетот за туризам и угостителство Охрид, и тоа со години. Организира и Техничкиот факултет во Битола и други наши единици, што не е случај со универзитетите во Европа.
Тие станаја свесни всушност дека нивните законодавства во високото образование представуваат пречка за организирање на вакви микросертификати или курсеви за доживотно учење, затоа што се ограничени во однос на издавањето на сертификати, што не е случај кај нас. Нашето високо образование, закон за високо образование, тоа го овозможува. Од друга страна, ние имаме голем хендикеп во однос на организирање на студиски програми за заеднички дипломи. Не за двојни дипломи, кај двојни дипломи немаме законодавен проблем, меѓутоа кај организацијата на студиски програми за заеднички дипломи имаме огромен проблем, што не е случај со европските универзитети. Повторно велам дека улогата на универзитетот во оваа алијанса е и давател и корисник на информации, на услуги, на искуства, на знаења, на вештини. Него сигурна сум дека сме на еднакво рамниште и со останатите универзитети точно од овие причини. Колку што учат тие од нас, толку и ние учиме од нив и земаме искуство. Веќе кажавте на самиот почеток дека работниот пакет 3 има доста активности. Сега наброивме само дел од нив, а од она што го кажувате, ќе има уште многу да се работи, што значи дека во скоро време ќе треба повторно да се видиме и да поразговараме. Во секој случај, јас ќе ви се заблагодарам сега за вашето учество во програмата на Универзитетското радио УКЛУ ФМ Битола. Дадовме доволно информации, како за прв пат, нели вака? И може би ќе ги натераме слушателите малку да се подзамислат, последно за овој последен дел што го кажавме, дека колку што примаме од европските универзитети, толку и даваме, а во некои делови сме и може би над нив. Ви благодарам за учеството во програмата на УКЛУ ФМ Битола. Ви благодарам за можноста за презентација на активностите во работниот пакет 3 од Colors Алијансата и само да упатам апел до слушателите да ги следат случувањата на универзитетот, секако за сите овие активности и наменети и за студентите и за пошироката јавност, ќе следат дополнителни информации, ќе следат и пофици за учество, посебно во летна школа, за учество во практикански активности и така натаму. И секако ќе ми биде мило повторно да разговараме секогаш кога ќе имаме некоја друга новина која што треба да им се пренесе и е вредна да бидат запознаени и студентите и пошироката јавност. Рече ке ме сакаш, дур си жив, дур си жив. Рече ке ме чуваш во свој филм од туги допири. Зошто не е така? Кажи ми, зошто не е така? Срце отвори, дојди ми ти, душа одмори во мој мир,
тука е крајот на денешното издание на емисијата за Универзитетот отворено на Универзитетското радио УКЛО ФМ. Емисијата тонски реализира Љупчо Цветковски, а ја уреди водеше главниот и одговорен уредник на Универзитетското радио магистер Сонја Тантарова-Груевска. Останете и понатаму со нас на 90,8 МГц. Ti i jaz isto mislime po oči poznavam. Kako da te čustvujem, pomislive te dopiram. Da li ti i ja je videme ko jedno nekoga. УКЛО ФМ, Битола, септември 2024 година. 24 часа секој ден на 90,8 УКЛО ФМ, Битола. Универзитет Свети Климент Охридски, Битола. Член на Европската универзитетска алијанса Колорс. uklo.edu.mk